Thank you.
Thank you.
di più per sopravvivere. Thank you.
Почитувани гледачи на македонската телевизија, почитувани слушатели на македонското радио, Радио Скопје, добро утро од величествениот манастирски комплекс на Бегорскиот манастир Свети Јован Крстител, каде секој момент треба да започне главната и централна прослава на великиот јубилеј. 1000 години од основањето на Бегорскиот манастир. 1000 години активен црковен живот во Бегорскиот манастир Свети Јован Крстител. Непобитен факт дека православието ја прави Македонската православна црква и нашата земја дел од единствената Христова црква. Гостите што ќе присуствуваат ќе бидат дел од историската милениумска прослава на свештениот Бигорски манастир, кој што цели 10 века е се народен светилник кој го покажува патот кон возвишеното, светото, благородното, патот кон спасението и обожението во Христа. А гостите веќе почнаа да пристигнуваат. Пристигна и покровителот на прославата, председателот на Република Северна Македонија, Стево Пендаровски. Да, еве гледаме дел од пречекот на председателот. И како што налага традицијата, председателот Пендаровски бе се пречекан со погача и со песна за пречек на важни гости во изведба на ансамблот Македонија. Потоа, пред дверите на Бегорскиот манастир, тој беше пречекан од старецот и игумен на манастирот, епископ господин Партени. А од левата и од десната страна имаше шпалир од традиционалната мијачка гарда. Еве го и поздравувањето на председателот со отец Партени. И потоа сите заедно тие се упатија кон храмот, а пред нив од двете страни се движеа браќата монаси, облечени во расо и пана. Потоа председателот се поклони во храмот, а веднаш потоа и се упати пред бината во дворот, каде што ќе се одржи и свечената литургија. Освен председателот Пендаровски, на денешнава централна манифестација се очекува присуство на представници на македонскиот државен и политички врв, представници на дипломатскиот кор во земјава, добитници на ордени и благодарници, личности кои дале особен придонес за развојот на мисијата на Бегорскиот манастир. Еве го моментот кога председателот влегува во главниот католикон, односно главната манастирска црква, за да се поклони, а додека го очекуваме пристигнувањето на архиереите, да кажам нешто повеќе за здравствените протоколи. Со оглед на здравствената состојба во нашата земја, преземени се засилени мерки за заштита од COVID-19. Целата денешна програма, вклучително и светата богослужба, ќе се одвива на отворено, во дворот на манастирот, каде е поставена монтажна бина, а исто така поставен е и видеобин. На неколку места има пунктови за дезинфекција, а волонтери на Црвениот крст и мера температура на гостите. Носењето на маски и одржувањето на потребното растојание се задолжителни. На секој посетител ќе му биде обезбедена заштитна маска на лицето со логото на Бигорски. За доследно запазување на споменатите мерки, ангажирани се професионални редари. Согласно протоколите, внатре во комплексот ќе бидат само представници на државниот и црковен врв и добитниците на ордените и благодарниците. А верниците ќе може да го следат настанот на македонската телевизија, на македонското радио, Радио Скопје, како и на официјалниот YouTube канал на Бегорскиот манастир и на нивниот Facebook профил. Денеска ќе се одржи светата божествена литургија, а вчера вечер се одржа свечена богослужба на која отец Партени, игумен на Бегорскиот манастир, му подари орден на господин Тимотеј, митрополит Дебарско-Кичевски. Тоа беше специјално одличие по повод 1000 години Бигорски манастир. Според светогорската традиција, се работи за специјално изработен орден со ликот на Свети Јован Крстител и логото на јубилејот 1000 години. Ваков орден, освен господин Тимотеј, ќе добие и архиепископот Охридски Македонски, господин Стефан, а еден орден ќе остане во ризницата на манастирот. Да, и еве го пристигнувањето на
на архиереите, предводени од архиепископот Охридски Македонски, господин Стефан. Чем да не е бигласен. Отец Партини го причекува, како што може да видите, архиепископот Охридски и Македонски. И сите заедно тие ќе се упатат во главната манастирска црква, каде што ќе се облечат во свечена одежда. А потоа ќе се упатат на бината, каде што ќе започне светата литургија. А што е она што ќе се случува денеска? Централната манифестација ќе започне со светата божествена литургија, со која што ќе чини началство неговото блаженство архиепископот Охридски Македонски, господин Стефан, во сослужение со своите собраќа од светиот синот на Македонската православна црква. По завршувањето на литургијата, со пригодно слово кон присутните, ќе се обрати архиепископот, а по него и покровителот на прославата, председателот на државата, Стево Пендаровски. Во продолжение, откако ќе завршат нивните говори, од страна на митрополитот господин Тимотеј и епископот господин Партини, ќе бидат доделени ордени и благодарници на заслужни поединци и организации кои дале значителен придонес за развојот на Бигорски и за неговата евангелско-просветна мисија. Ќе бидат доделени околу 40 на ордени и околу 100 благодарници. Меѓу нив е и Македонската радиотелевизија за промоција на Бигорскиот манастир како едно од нашите најголеми светилишта, центар на писменоста, културата и уметноста низ вековите. По доделувањето на ордените и благодарниците следува настап на ансамблот Македонија. Еве, архиереите и монасите влегуваат во главната црква, каде што, како што веќе кажав, ќе следува чинот на облекување во свечена одежда. И додека започне свечениот чин на облекувањето, да кажеме збор два за историјата на Бигорскиот манастир. Бигорскиот манастир останал и бил значаен дел од нашата историја, важен фактор во борбата за нашата национална самобитност и богата ризница на нашата култура и православна духовност. Огромниот манастирски комплекс го сочинуваат повеќе објекти, меѓу кои е манастирскиот конак Горни палат, изграден во 1814 година. Од десната страна е делот со монашките келии, а од левата страна се сместени магерницата, пекарницата, трпезариите и големиот синодикон. Целата историја на манастирот е одсликана токму во големиот синодикон. Исто како во исто време, во големиот синодикон, има представи од четирите градови – Охрид, Солун, Киев и Константинопол, со кои нераскинливо е поврзана Охридската архиепископија. Бигорскиот манастир бил основан од страна на монахот Јован во 1020 година, на местото каде неколку години порано ја пронашол чудотворната икона на Свети Јован Претеча, која, како што се прераскажува, лебдела над извор со вода. Околу храмот почнало да се собира монашко братство, со што Јован Дебрански станува првиот ктитор на светата Бигорска обител. Манастирот многу пати бил разрушуван, а денешниот изглед датира од крајот на 18. век.
Најголем напредок доживува за време на игуменот Арсений, кој ги обновил старите конаци и повикал мајстори, кои му го дале впечатливиот карактеристичен изглед. И еве, во овој момент имате можност да видите инсерти, снимка од големиот синодикон, во кој што, како што веќе кажав, е насликана целата историја на Бегурскиот манастир. Инаку централно место во Бегорскиот манастир го зазема соборниот храм или католикон. Тој бил изграден по углед на сведогорските манастири кон крајот на 18. век и представува еден од првите храмови со големи димензии. Најубав украс во црквата е иконостасот, врвно резбарско дело на мијачките копаничари Петре Филиповски гарката од Целогари со својата тајфа и Макари Фрчковски од Галичник. Во истиот период, кога работеле двајцата копаничари, биле повикани познатите зографи од Самарина, Михаил и неговиот син Димитар, кои ги завршили иконите на иконостасот, така што заедно со иконите тој формира една целина, еден целосен приказ на светото писмо во резба. И токму во централниот католикон се одвива чинот на облекување на архиереите. Кажавме нешто повеќе за Горни Палат, каде што е се наоѓа и синодиконот, а може да споменеме и кои се оние други објекти кои што се составен дел од овој голем комплекс. Тука е и Семјенската кула, каде што порано живееле манастирските чувари Семјени, а денес најгорниот кат од Семјенската кула е пренаменет во мал параклис посветен на светиот новомаченик Греоги Кратовски. Потоа ја имаме Костурницата, каде што се ноѓаа черепите на упокоените монаси, конако Долни Палат, кој се издига веднаш над главниот влез на манастирскиот комплекс, тој е целосно обновен во 2006 година. А во 2010 година е завршен и конакот Источен Палат, чија прекрасна архитектура во македонско-византиски стил на чудесен начин го надополнува и збогатува раскошниот изглед на Бегорскиот манастир. Источен Палат ја крие и импозантната двокатна библиотека со својот специфичен интериер и богатство со над 30.000 древни и нови книги. Во 2008 година, во јужниот дел од пространиот манастирски двор, се изгради засводена манастирска фијала, односно крстилница за вода. Како составен дел од манастирскиот комплекс се и Испосницата, како и Агиазмата, изворот на света вода, кои се ноѓаат во шумскиот појас под манастирот. Ова што гледате се сцени од историјата на манастирот, одсликани во синодиконот. Како што веќе кажав, таму има и представи од четирите градови, Охрид, Солун, Киев и Константинопол, со кои нераскинливо е поврзана Охридската архиепископија. Еве го Охрид.
Бегурскиот манастир е познат и по иконата на Свети Јован Крстител, за која се верува дека има чудотворна моќ. Чудо е начинот на кој му се појавила на ктиторот Јован. Чудо е и нејзиното исчезнување во немирните и бурни времиња. Но таа секогаш пак се појавувала, сведочејќи за вечно живиот дух на манастирот, кој како Феникс одново се раѓал во урнатините. Освен по исклучителниот фреско живопис и мајсторски изработен иконостас, главната манастирска црква во Бегурскиот манастир е посебна и по нешто друго, а тоа е балдахинот, изработен во Илбасан. Балдахинот е уникатно резбарско дело, какво не може да се најде во ниту една друга црква. А благодата на црквата ја дополнуваат и чудотворните мошти на повеќе светители кои се ноѓаат во големиот ковчег или кивот. Тука се ноѓаат моштите на Свети Јован Крстител, кои се мироточиви и селителни, како и моштите на повеќе светители, кои на свој начин се молитвени и благодатно присутни во храмот, и луѓето можат да се поклонат пред нив. На средината на кивотот е изгравиран еден голем сребрен крст, во кој е вградена честичка од чесниот крст на Господ Исус Христос. Привршува облекувањето на архиереите, што значи дека тие многу скоро ќе се упатат кон бината, сместена пред главната манастирска црква, на отворено, каде што ќе се одржи светата божествена литургија.
сношти на на телевизија. Еве го и Кивотов за кој што зборував и каде што има мошти од повеќе светци. Да, архиепископот Охридски и македонски господин Стефан и архиереите се поклонија во храмот и сега повеќе се придвижуваат кон надворешниот дел, односно кон бината, каде што ќе се одржи светата богослужба. И додека пристигнат, јас уште еднаш сакам да ги повторам здравствените протоколи. Со оглед на здравствената состојба во нашата земја, преземени се засилени мерки за заштита. Целата денешна програма, вклучително и светата богослужба, ќе се одвива на отворен во дворот на манастирот, каде е поставена монтажна бина. На неколку места има пунктови за дезинфекција, а волонтери на Црвениот крст им мерат температура на гостите. Носењето на маски и одржувањето на дистанца е задолжително. На секој посетител му е обезбедена заштитна маска на лицето со логото на Бигорски. За доследно запазување на споменативе мерки, ангажирани се професионални редари. Согласно протоколите, внатре во комплексот ќе бидат само представници на Државниот и Црковен врв и добитниците на ордените и благодарниците. А додека верниците ќе можат да го следат настанот на македонската телевизија, на македонското радио, Радио Скопје, на официјалниот YouTube канал на Бигорскиот манастир и на нивниот Facebook профил. Архиереите веќе ги заземаа своите места на бината поставена пред главната црква, што значи дека светата литургија почнува. Тако да просветица свет твој пред человеки, јако да видја добраја дела твоја и прослављат Отца нашего и же јест на небесје, всегда ниње и присно и во веки.
nebesni, utješitelju duše istini, i že veze sisja ispolnjaja i suprovište blaja, i Ovisni Bogu na zemlji čovese blagovolenije. Spasenje na našite duši, da se pomolime na Gospoda. Gospodi, pomiluj. Za mir od celio svet, za blagoslovstva na svete Božji crkvi, sjedinovanje na site, da se pomolime na Gospoda. Gospodi, pomiluj. Sveta obitel, za onije što vlekuva dvo nego so vera na Božnost i strah Boži, da se pomoli me na Gospoda. Gospodi, pomiluj. Za Gospodin, Otec naš, blagoslovljen arhijepiskop Stefan, za visoko prosvetenje apostolite Timotej, Petar i Larion, Josip i Boris, i preosvetenje episkopi, Vilnes, Jakob i Parteni, za čestoto sveštenstvo Hrista djakonstvo, za si otliri, za site luge, da se pomoli me na Gospoda. Gospodi, pomiluj. Za blagočestivi oti Hristoljubiv narod naš, da se pomoli me na Gospoda. Gospodi, sada mu pomagamo se i da pokori po njegovite noze, sekakov neprijatelj i protivnik, da se pomoli me na Gospoda. Gospodi, pomoli. Za ova sveta obitelj, za se koji trati zemlja i site koji žive, a to niso vera, da se pomoli me na Gospoda. Gospodi, pomiluj. Gospodi, pomiluj. Za njegovo spasenje, da se pomolimo na Gospoda. Gospodi, izbavime od svekakva taga, gnev i opasnost, da se pomolime na Gospoda. Gospodi, Bože, zaštiti me, spasi, pomiluj, zapazi me so Tvoja ta blagoda. Gospodi, pomiluj. Ja, presveta ta prečista, preblagoslovena, slavna vladičica naša, Bogorodica, Marija, što si te sveti, samite sebe, de na drugi si od na život, na Krista Boga da go predademe. Zašto tebe ti prilega svekoja slava, čest i poklonenije, na Oteco ti, Sino ti, Sveti od Duh, svega i svekogaš, i vo večni vekovi. Amin. Voskliknete mu na
pohvalba. Molitva mi Bogorodici, spase, spasi nas. Kažete mu na Boga, koliko se strašni delata tvoji, po mnoštvo do nasilata tvoje, ti se pokoratne prijateljite tvoji. Molitva mi Bogorodici, spase, spasi nas. Sveta zemlja, neka ti se pokloni tebe i neka ti pe, neka mu pe na ime to tvoje sevišnji. Molitva mi Bogorodici, spase, spasi nas. Slava na Otecu ti, Sino ti, Sveti on Duh, i svega i svekoga, živo večni vekovi, amin. Molitva mi Bogorodici, da se pomolime na Gospoda. Gospodi, pomiluj. Bože, zaštiti me, spasi, pomiluj, zapazi me so tvoja ta blagoda. Gospodi, pomiluj. Moja presveta ta prečista, preblagoslovena, slavna vladičica naša Bogorodica i prisno deva Marija, Сусите свечи, Пресвятая Богородице, спаси нас. На Христа Бога да го предадеме. Тебе, Господи. Зашто Твоја е власта и Твоје царство, да е силата и славата на Отеца и Сина и Светиот Дух, сега и секога, живо вечни векови. Амин. Tvojto lice i pomiluj ne. Spasi mi, Sine Boži, voskresi iz mrtvih, pojušti ja ti, aliluja. Da, Gospod, znaje me na zemlja ta pato tvoj, i među site narode, spasenije to od tebe. Spasi mi, Sine Boži, voskresi iz mrtvih, pojušti ja ti, aliluja. Da te ispovedat narodite tebe, Bože, da te ispovedat site narode. Spasi mi, Sine Boži, voskresi. Spasi mi, Sine Boži, voskresi iz mrtvih, pojušti ja ti, aliluja. Slava na Otecu ti, Sino, ti Svetio Duh, i nije i prisno i vo vek i vekov, amin. Spasenija našego radi, oplotiti sja Otca Tija Bogorodici i prisno Devi Mariji, nepreložno vočelo veći visja, razmisja že Hriste Bože smrtiju smrt popravi, edin si sja Tija Trojici, proslavljaje mi Otcu i Svjetomu Duhu spasi nas. Pak i pak vo mir da se pomolime na Gospoda. Gospodi pomiluj. Zaštiti me, spasi.
spasi, pomiluj, zapazi, neso Tvoja da blagodat. Gospodi, pomiluj. Majka presveta, ta prečista, preblagoslovena, slavna vladičica naša, Bogorodica i Prisnodeva Marija, što si te sveti. Tvoja Bogorodice spasila. Na život, na Krista Boga da go predademe. Tebe, Gospodi. Zašto si blaki čoveko ljubec Bog, tebe slava ti voznesuame, na Oteco ti Sino ti Svetio Duh, sega i sekogaš i vo večni vekovi. Amin. Voskrsne Bog i da se rasprosno od njegovite neprijatelji i da bega od njegovite lice oni je šok omrazan. Asi šelesik smrti, život tebe smrti, tog dadu metvile si blistanijem Božestva, nek daže i umešija od preispodnih voskresile si, zjasili nebesnija vziva. Premudro
Воспомена Јована Ктитор на Пригорски, претечевата обител, рожбана славна река и мудар Охридски пастир, зашто и мајки смелост, Господ спасител од Христа, се моли да ни се даде милост и благодат. Агница Твоја, Исусе, дари Ти назовем велим гласом, Тебе женише мој љублју и Тебе иштушни страдалческую, из распинајуся, из погребајуся, крештенију Твојему, из раждо Тебе ради, јако да царствују в Тебе и умирају за Тја, да и живу с Тобою. Но јако жертву непорочную примим ја, с љубовију пожешујуся Тебе, Твоја молитва ми, ако милости спаси души наша. Си Боже, стал от гробце силе спасителе, и ад от гледахи го чудо се ужасна, и мртвите воскресна. Тварта погледајки се радува со Тебе, и Адам се весели заедно, и свето спасителе мој те воспева постојано. Претече во славно е усекновеније, смотреније мисле кое божествено е, да и суштим во аде, спасово проповест пришествије, дари дае тупло и родија, без закона е умисло испросиши, незаком о Божи, ни живи ме ко зљуби, но притворни привремени. До агњајки во светлост на начин чудесе, чесни од претеча те избраза свој угодни, на благодата и дух од орган Јоване, Оче и Пресветителу, на Охридски од престол чувар на Бигорски, кој не волиш кон живот блажен, а не кон лажен и привремен. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, кретким разумом каритино, душу отвечи верою, Борителя врага јаве посрамила еси, у Христа представ се блажена ја, червеницу од крови Твојих носјашти, и присно со ангели радуеши ся, моли за ми, страсто терпице. Господи, спаси благочестивија, že pobedu je odolenije i sohranije go na mnoga ja leta. Na mnoga ja leta.
visokodostojnejšemu, gospodinu našemu Stefanu, Božiju milostiju pravoslavnomu mitropolitu Skopskomu i arhijepiskopu Ohridskomu i Makedonskomu i Perve Justinijane, so seju jego Bogom hrani moju pastvoju, odaš gospode mir, zdravje, že i spasenije i ovsem blagoje pospešenije. Nad vragi že pobedu i odolenije i sohrani jego na moga ja leta. Visokodostojnejših mitropolitov naših, Timoteju, Petru, Ilarionu, Josifu, Gregoriju, soseju ih Bogom hrani moju pastvoju i preosjaštenejši episkopov, Klimentu, Jakovu, Parteniju, odaš gospodi mir, zdravje, že i spasenije, i ovsem blago je pospešenije, nad vragi že pobedu i odolenije, i sohrani ih na mnoga ja leta. Svet Bože naš, Tebe slava Ti voznesuvame, na Otecu Ti Sinot i Sveti Duh, sega i sekoga. Živo večni vekovi. Bože Sjati, yeah.
Gospodi, Gospodi, pogledni od nebo to i vidi, i poseti go valozje i utvrdi go, što go nasadi tvoja ta desnica. Pogledni od nebo tu i vidi, posjeti go loze, to tvoje utvrdi go, što go nasadi, tvoja ta desnica. Gospodi, Gospodi, prezri s nebese i viš, i posjeti, Виноград се утверди, Его же насади десница твоя. Isus Hristos, ko je blagosloven vo veki, znaje deka ne laža. Vo Damasku pravitelot na cara Reta, drugoverec, go pazeše gradot Damask со straža sa kajki da me fati, i jaz vo kožmer spušten i preko prozorec iz citi izbega od racete negovi. Da se falam, nemam polza, но ќе минам кон виденија и откровенија Господови. Знам еден човек во Христа, кој пред 14 години, со тело ли не знам, без тело ли не знам, Бог знае, беше гравнат и однесен до третото небо. И знам дека тој човек, со тело ли или без тело не знам, Бог знае, беше грабнат и однесен во рајот, и дека чул неискажливи зборови, кои што човек не може да ги искаже. Со таков човек ќе се пофалам, но со себе си нема да се пофалам, освен со моите слабости. Ако пак посакам да се фалам, нема да бидам безумен, зашто ќе кажам вистина. Но јас се воздржувам, да не би некој да помисли за мене повеќе, отколку што во мене гледа или од мене слуша. И за да не се превознесувам со многу откровенија, во телото ми се даде трн, ангел сатани, да ме боцка по лицето, та да не се превознесувам. Затоа три пати го молев Господа, да го отстрани од мене, но он ми рече, доста ти е мојата благодат, бидејќи мојата сила, наполно се покажува во слабоста.
Затоа со многу поголема радост ќе се фалам со своите немоќи, за да се всели во мене. Силата Христова, Светиот апостол и евангелист Лука. Бог по молитвите на светиот славен Сефален апостол и евангелист Лука да ти даде збор да благовестуваш со голема сила за исполнување на евангелието на својот возлюбен син, Господ наш Исус Христос. Премудрост простум, да го слушаме светото евангелие. Мир на сите. И духове Твоему. Чита од светото евангелие според Лука. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Да внимаваме. Рече Господ, како што сакате да постапуваат луѓето со вас, така постапувајте и вие со нив. И ако ги сакате оние што вас ве љубат, каква ви е наградата? Зашто и грешниците ги љубат оние што ги сакаат нив? И ако им правите добро на оние што вам ви прават добро, каква ви е наградата, оти и грешниците го прават тоа? И ако им давате заем, на оние од кои се надевате дека ќе ви го вратат, каква ви е наградата? Зашто и грешниците им даваат заем на грешници, за да им се врати истото? Туку, вие љубете ги непријателите
Moli me na Gospoda. Gospodi pomiluj. Oglasi mi čin. Gospodi Bože naš, koji si bogatvo milosrdijeto i so Tvojata mudra promisla rakovodiš so naši od život, usliši je naša ta molitva, primi go pokajanijeto za našite grevovi, prekini je novata zarazna bolest, kako što si go zaprel stradanjeto na Tvojot narod vo vremeto na caro David, Ti koji si lekar na našite duši i tela, Darувај им оздравување на болните, брзо подигнувајќи ги од леглото на страдањето, за да те прослават тебе нашиот милостив спасител, а здравите пак заштити ги од која било болест. Со Твојата благодат, Господи, благослови ги, укрепи ги и заштити ги сите оние, кои што човеколюбиво и пожртвувано се грижат за болните во нивните домови или во болниците, прекрати ги сите болести и страдања меѓу луѓето и научи не да го цениме животот и здравието како Твои дарови. Твојот мир дарувај ни го, Боже, и исполни ги нашите срца со силна вера во Твојата заштита, со надеж во Твојата подкрепа и со љубов кон Тебе и кон ближните, зашто Твоје да не милуваш и спасуваш, Боже наш, Тебе слава Ти вознесуваме на Отецот и Синот и Светиот Дух, сега и секогаш и во вечни векови. Гласени, помолете се на Господа. Господи, помилуй. Молиме за огласените, Господа ги помилува. Господи, помилуй. Словото на вистината. Господи, помилуй. Присъедини кон својата света соборна и апостолска црква. Господи, помилуй. Заштити ги, спаси, помилуй, запази ги со Твојата благода. Господи, помилуй. Гласени вашите глави, приклонете ги пред Господа. Тебе, Господи. Па и Тие со нас да го слава Твојето пречесто великолепно име, на Отецот и Синот и Светиот Дух, сега и секогаш и во вечни векови. Кои сте огласени, излезете, да нема од огласените, а вие верните, пак и пак, во мир да се помолиме на Господа. Господи, помилуй. Боже, заштити не, спаси, помилуй, запази не со Твојата благода. Господи, помилуй. Што Тебе Ти прилега секоја слава, чест и поклонување на Отецот и Синот и Светиот Дух, сега и секогаш и во веки веков. Пак и пак во мир да се помолиме на Господа. Господи, помилуй. Си помилуй, запази не со Твојата благодат. Господи, помилуй. Јако да подржавою Твоје јо сегда храним и Тебе славу восилаем, Отцу и Сину и Святому Духу, нині і присно, і во веки веков. Ніхто же дасти не сьогодні. Ніхто же дасти не сьогодні.
Braća su slušitelji prosvete,
го спомне Господ Бог во своето царство, сега и секога, и во вечни векови. Спомни си, Господи, за неговата се светост, Вселенскиот патриарх Вартоломей и за поглаварите на поместните православни църкви, Александрийскиот патриарх Теодор, Антиохийскиот патриарх Јован, Ерусалимскиот патриарх Теофил, Рускиот патриарх Кирил, Српскиот патриарх Ириней, Романскиот патриарх Даниел, Бугарскиот патриарх Неофит, Грузинскиот патриарх Илија, Кипарскиот архиепископ Хризостом, Атинскиот архиепископ Ероним, Полскиот митрополит Сава, Албанскиот архиепископ Анастасиј и Чешкиот и Словачки митрополит Растислав, сега и секогаш и во вечни векови. Спомни си, Господи, и за архиереите на Македонската православна црква, митрополитите Петар, Тимотеј, Наум, Агатангел, Методи, Пимен, Иларион, Јосиф, Григори, Гораст и пак Јосиф, и епископите Климент, Јаков и Партени, сега и секогаш и во вечни векови. Zapomniane Gospod Bogu Carstvi svojem, i da mi prisno i u veki veko. Blažene i Svjot Arhijepiskop Ohridski Makedonski Stefan, da ga spomene Gospod Bogu Sveto Carstvo, ustojeno svega i svekogaš i u večni vekovi. Монашкиот, свестно-дјаконскиот и сиот плит црковен да го спомене Господ Бог во свето царство, постојано сега и секогаш и во вечни векови. Амин. Горите на стојателите, украсителите, служителите, пеачите, посетелите, нова свето обител да ги спомене Господ Бог во свето царство, постојано сега и секогаш и во вечни векови. Вас, што стоите се молите во свето обител и си од православ наш народ и сите православни луѓе да ги спомене Господ Бог во свето царство постојано сега и секогаш и во вечни векови. Oh,
исполни ме нашата молитва пред Господа. Господи, помилуй. Пожени ме честни дарове да се помолиме на Господа. Господи, помилуй. Да се помолиме на Господа. Господи, помилуй. Господи, души тела просиме от Господа. Отдай, Господи. Аминь. Отверен учител, чува на нашите души и тела просиме от Господа. Отдай, Господи. Все, що е добро и полезно за нашите души и мир во светот, просиме от Господа. Отдай, Господи. Покаяние, просиме от Господа. Отдай, Господи. Безболен е посрамен мирен и да дадеме добар одговор на страшниот Христов суд, просиме. Отдай, Господи. Спомнувајќи ја пресветата, пречиста, преблагословена, славна владичица наша, Богородица и присно Дева Марија, со сите свети и самите себе, ден на друг и си од наш живот, на Христа Бога да го предадеме. На Твојот единороден Син, со кого си благословен, со пресветиот, благиот, животворен Твој Дух, сега и секогаш и во вечни векови. Амин. Мир на сите. Се сакаме еден со друг, каво едно мислије да исповедаме. Сети Боже, сети крепки, сјати да сме. Господ ти дава живот, кој изрегува од Отца, на кого се поклонуваме,
i doslavljeno zajedno s Otca i Sina i kod Boga do preko Korosice, pojedna da sveta zogodnja apostolska crkva ispovedala meno krštenje za postovanje na grehovite, dočekamo skrcenje da nam otvite i život od vidni od rekami. Da zastane me dobro, da stojime s ostrav, da vnimavame sveti od prinos, vo mir da go prineseme. Благодата на нашиот Господ Исус Христос и љубовта на Бога Отецот и заедницата на Светиот Дух да бидат со сите вас. И со Духом Твоим. Нашите срца да ги издигнеме нагоре. Прекршува за простување на гревовите. Подобни и чашу по вечер глаголја. Пите од неа сите, ова е мојата крв на новиот завет, која се пролева за вас и за мнозина, за простување на гревовите. Поминајуште во спасителство, заповедите се од нас. Biče tez grob pridneno voskresene, da se razkodene, da smo sredeni, da smo sredeni. Tvoji otvojite, tebe ti prinesuvame za site i za se. Ešte prinosim te svoje srce, i prosim, molim ti se den, i sposobu na tvojeg osjata go na ni, i na priležaštvo je dari svija. Gospode, že presjata go tvojeg duha, preko časa, Bogu blagine odkrije od nas, dobro i nas, pogaši, i prisijaši, Dobro, hleb se često djelo. Amin.
blagoslovi vodiku sveti. Ajde, praši se čestu krov. Amin. Blagoslovi vodiku. Preloži Bogu sveti. Amin. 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 Jako že biti pričešta još tim se okrezani duše. Jeste prisutni na red za Bosla. Grigorije. Grigorije. Kadalnice. Ešte je podnosno ti svoje sunče. Bez kadalnice. A osobeno za presvetata, prečista, preblagoslovena, slavna Vladičica naša Bogorodica i sekoga ždeva Marija. Достойно есть я. Напред, спомни си, Господи, за членовите на Светиот Архиерейски Синод, на Македонската православна црква и дарувај ги на Твоите свети цркви, та во мир цели чесни, здрави, долговечни, правилно да раководат со Словото на Твојата вистина. Первих помјани Господи, блаженјешаго архиепископа нашего Стефана, Его же дави сетим Твојим церквам, мире цела честна, здрава, долгоденствујушта, правоправјашта, слово Твоје ја истини. Најнапред спомни си Господи, за блаженјејши од Господин и Отец наш, Стефан, митрополит Скопски, архиепископ Охридски и Македонски и на Јустинијана Прва, кој ги принесу во овие свети дарови на Господа, нашиот Бог, за здравје и спасение на нашиот народ. И за сите, и за се. И дај ни со една уста, и едно срце да го славиме,
и воспеваме Твоето пречесно и великолепно име на Отца и Сина и Светиот Дух сега и секогаш и во сите векови. Милоста на великиот Бог и Спасител наш Исус Христос, сосите вас. Тебе предлагаем, Тебе ти живе, Откако ги спомнавме сите свети, так и пак во мир да се помолиме на Господа. Господи, помилуй! Светени честни дарови да се помолиме на Господа. Господи, помилуй! А човеку любивиот Бог нашот, кво ки ги прими во својот свет над небесен и духовен жртвеник, како благопријатна духовна мир избаданија испрати Божествената благодат и дарот на Светиот Дух да се помолиме. Господи, помилуй! Каква тага, не би опасност да се помолиме на Господа. Господи, помилуй! Боже, заштити не спаси, помилуй, запази не со Твојата благодат. Господи, помилуй! Целиот ден совршен, свет мирен и безгрешен, го просиме од Господа. Ръководител, чувар на нашите души и тела, просиме от Господа. Подай, Господи! Божи разрешување на нашите гревови и прегрешенија, просиме от Господа. Подай, Господи! Нашите души и мир во светот, просиме от Господа. Подай, Господи! Нашите живот да го поминеме во мир и покаяние, просиме от Господа. Сијашти крај на нашиот живот, безболен, непосрамен, мирен, и да дадеме добар одговор на страшниот Христов суд, просиме. Подай, Господи! Сијување во верата и заедница со Светиот Дух, самите себе, еден друг и сиот на живот, а Христа Бога да го предадеме. Тебе, Господи! И удостојне, владико, слободно, неосудно да смеме, да те призиваме Тебе, небесниот Бог Отец, и да изговараме. Отче наш, кој си на небесата, да се свети името Твое, да дојде царството Твое, да биде волјата Твоја, како на небото, така и на земјата, Лебот наш насуше, дај ни го денес, и прости ни долговите наши, како што ги проштеваме и ние на нашите должници, и не воведуваме во искушение, но избави ме од лукавиот. Зашто Твое царството и силата, и славата на Отецот и Синот и Светиот Дух, сега и секогаш и во вечни векови. Сите и Духови Твоему. Нашите глави приклонете ги пред Господа. Тебе, Господи. По благодата, добрините и човеколюбието на единородниот Твој Син, со кого си благословен, со пресветиот и благиот и животворниот Твој Дух, сега и секогаш и во вечни векови. Амин. А преку нас и на сите луѓе, Боже, што не греши помилуј, Боже, што се не греши помилуј, Боже, што се не греши помилуј. Свети се за светите. Раздробляй се, разделяй се, раздробляй се. Иисус Христос, во славу Бога Отца,
ispomeni Duha Svjetoga. Amin. Blagoslovi Vladiko teplot. Blagoslovena teplota svjetih tvojih sigdarinje i prisno i vo vijek i vijekov. Amin. Teplota veri ispom Duha Svjetago. Amin. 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 I prisno je ovdje kod Amin. A zdravi spasenije, spasenije, ženeše, rodiku se ti. Bog prosti, ti ti je tjela sjavni život, Bog prosti, blagoslovim, rodiku se ti. Tijelo, Bože, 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 Bože
Vojnja Otca, amin. I Sina, amin. I Svjetaga Duha, amin. Sada nije prisnivo veke vekov, amin. Da zdravi spasenje, vladiku sada. Amin. I Sina, amin. I Svjetaga Duha, amin. Sada nije prisnivo veke vekov, amin. Na zdravi i spasenje, vladiku sveti. Tako duha, amin, sadaninje i prisne uveke, pozdravim spasenje, vladiku sveti. Vojnja Otca, amin, i Sina, amin, i Svjetaga Duha, amin, sadaninje i prisne uveke, pozdravim spasenje, Tako duha, amin. Svjetanje je prisno i uvijek. Vinja Otca, amin. I Sina, amin. I Svjetanje je prisno i uvijek. Svjetanje je prisno i uvijek. Razdravljaju spasenje. Amin. I Sina, amin. I Svjetaga Duha, amin. Se dani nije prisnio veke vekov, amin. Za zdravlje i spasenje.
Почитувани присутни, почитувани гледачи, под името на нашиот старец игумен, епископ господин Партени, ви се заблагодарувам за молитвите, поддршката и љубовта со кои што се вложивте себе си за оваа наша заедничка радост, за прославата на великиот јубилеј, 1000 години од основањето на свештената Бигорска обител. А сега го повикувам бигорскиот старец и игумен, неговото преосвештенство, епископот господин Партени, да го одликува почитуваниот архиепископ Охридски и Македонски, неговото блаженство господин Стефан, со највисокото милениумско одликување на бигорскиот манастир, лента со звезда и крст, со ликот на чесниот претеча. Заради неговите архипастирски молитви и поддршка за синодската прослава на Бигорското илјадалетие, а потоа ќе го слушнеме и словото на нашиот почитуван архиепископ. Во името на Отецот и Синот и Светиот Дух. Почитуван председател господине Стево Пендаровски, покровителу на денешното славје, ваши високи преосвештенства и преосвештенства, игумене преосветен епископе Антанијски господин Партени, почитувани пратеници во собранието и министри во владата, почитуван председателе на Македонската академија на науките и уметностите, ваши екселенции, почитуван ректоре на Скопскиот универзитет Свети Кирил и Методи, почитуван подпредседателе на архиепископскиот црковнонароден собор, почитуван директоре на Комисијата за односи со црквите и верските заедници, почитувани градоначалници, почитувани дарители и помагачи, гости и почитувачи на Бигорски, сечесни оци, ваши преподобија, возлюбени во Господа. Колку се мили Твоите живеалишта, Господи на силите, Ти, кој си, кој беше и кој ќе бидеш, на Твојот дом му припаѓа светост за вечни времења. Во Светото Божествено Писмо има многу места кои што ни го објаснуваат и ни го доловуваат значењето на времето, на целта и на поводот за кои некогаш сме се нашли на некое место. А овие библиски зборови, како да се наменети
токму и за денешниот повод и за ова свето место, како и за овие добри докажани домаќини, што не собраа на прослава, и тоа не на некоја вообичаена и честа, туку на несекојдневна, на милениумска. Редко кој поединец, па и генерација, се удостоени со ваков благослов Божји да се биде дел од еден илјадагодишен чин, кога за еден миг се застанува за да се погледне назад во времето на едно дело кое не е десетлетно или столетно, туку е илјадалетно. И тоа застанување не е за да се стави крај на таа создавачка историја, туку е погледнување во еден збир од поединци и заедници на заеднички доживеани таги и радости, на распнување и воскресение, на падови и подеми, на страдања и успеси. И тоа набљудувано искуство треба да вроди поттик за продолжување со ново трајање во времето. Инаку, свештената историја на Црквата е преполна со светли примери, како на одделни личности, така и на духовни центри, кои со својот живот и со својата дејност оставиле особен белег на еден временски период, па дури и на една цела епоха. А овде во Бигорски и храмот, и конаците, и иконите, и фреските, и Бигор каменот, и резбите во дрвото, и жуборот на недотекливите чешми, чиниш се славословие на ист глас и со иста порака. Овој илјадагодишен славеник, кому денес, како и целото ова 2020-то лето Господово, му даваме чест, благодарност и особено внимание, е токму тоа. Збир од место и од личности, Бигорски постоел, постои и ќе постои за верниот народ, како што и верниот народ постоел, постои и ќе постои за ова богоблагословено место. Бигорски сам по себе е нераскинливо ткиво и дела, ткиво на дела и делатели, на посветени боголјубци, кои твореле и творат свештена историја, историја на спасението. А тоа делување е исполнето со благодата на Светиот Дух и затоа е запишано со неизбришливи букви и во паметта на луѓето, но и на страниците на историјата и црковната и националната. Зашто, впрочем, само животот и делото што се производ на постојаната вера и на сеоданата љубов кон Христа воскреснатиот и кон Неговата Црква, што се творат во името на нашиот Господ Бог, оставаат белег, се препотикнуваат на промена, создаваат духовност, се препознаваат како вистински систем на вредности кој треба да се последува и да се живее. А манастирите и монаштвото се особено значајни во свештената историја на православната црква и во животот на православните христијани. Не е случајно и без смисла исповеданието на еден современ светогорски старец, дека монахот е надежта на човекот, зашто е знак и сведок на Царството Божјо. И ние, на овој македонски духовен простор, сме сведоци за вистинитоста на тоа дека монасите се надежта на човекот, зашто монасите низ нашите манастири и во минатото и во сегашноста се двигателот на духовниот препорот на народот, се доследни чувари и исповедници на автентичниот преданиски дух на нашата христијанска вера. Монаштвото не е заедница или поредок надвор од црковното единство, туку е суштински дел од телото на црквата. Монаштвото е крвотокот на црквата, другото јас на црквата, како што велат црковните отци. Имајќи го предвид ова, но и реалноста, односно аргументите на црковното искуство, ќе истакнеме дека манастирите, иако се создадени да бидат духовни тврдини надвор од светот, тие всушност се
молитвени пристаништа за светот. Монахот својот подвижнички живот го поминува во молитва за сите луѓе, носејќи ги на своите плеќи покрај својот и крстот на целото човештво. Вистинскиот монах никогаш не може да биде лишен од љубовта, иако далечен во тишината на својата ќелија, сепак станува толку близок со секој човек, што дури и самото негово присуство ги просветлува животите на многумина. И сето тоа во име на примарната цел на монашкиот живот, љубовта, која според зборовите на Светисак Сирин, значи горење на срцето за сето создание. Возлюбени чеда на Мајката Македонска црква, Бигорски е нашиот победник над времето и над вековите, е наша гордост што трае, зашто од љубовта кон него и од љубовта од него израсна во неисцрплив вруток, во наш духовен горостас и наш најдобар црковен репрезент. Ако само за момент се навратиме на историските случувања од 11. век до денес, нема ниту едно раздоблје во кое овој духовен центар во помала или во поголема мера не е присутен и активен со својот придонес. Со тоа се оправдува заклучокот дека уште во своето основање манастирот, како да бил благословен да биде нешто големо и значајно, а тоа се провејува и се покажува на дело и до ден денес. Во минатото, манастирот претрпел многу премрежија, достигнувал и слава, но и падови, бил уриван и опустошуван, сардисуван и ограбуван, осиромашувал и останувал без монаштво. Сепак, и во тие, како и во своите славни времиња, овој монашки центар бил искра на надежта за македонскиот народ во многу погледи и културно, и политички, и економски, и пред се духовно, како што и денес, и дај Боже да биде, и утре, и до крајот на вековите. Возлюбени почитувачи на Бигорската обител, Бигорското постоење започнало со чудо, а тоа чудо продолжило да трае и трае до ден денес. Впрочем, целото постоење на Бигорски е едно постојано чудо, не во она смисла на нешто несекојдневно, на нешто извонредно и надвор од законите на времето и природата, туку разбрано во неговата православна смисла како создавање. Бигорски, откако постои, создава чудотвори дела во слава на Бога и за доброто и за спасението на нашиот народ. Ја создава рамо до рамо со своите сотрудници на македонското духовно поле живата црква. Но создава не само во духовноста, туку и во уметноста, јазикот, книжевноста, архитектурата, а неодамна поставената изложба на вредности од ризницата на Бигорскиот манастир во реализација на Македонската академија на науките и уметностите и на манастирот го покажа во форма тоа материјално создавање. Духовното пак создавање се покажува на очиглед и денес, како и многупати досега, преку присуството на многобројниот во црковен народ или како што за тоа создавање во една прилика Бигорскиот игумен, опишувајќи го пред извикот на секој бигорски црноризец, рекол: мисијата на бигорскиот монах е да му принесе како дар на Бога мноштво покајан народ, бројни следбеници, научени и утврдени во Христовото дело. Врз неговото срце е испишена целта на монаштвото да плаче, да се моли и да љуби како Христа, а и заради Христа, далеку од удобноста и можностите на овој свет. Ако некому не му е доволно јасно делото на Бигорски,
тогаш доволно е да се погледнат последните 25 години и ќе ни станат јасни значењето и улогата на овој македонски духовен и културен центар низ духовната и низ народната историја на овие простори, па и пошироко. Зашто последниве 2,5 децени, ако ги споредиме со историските раздобја во минатото од таа славна 1020 година до денес, се огледало во кое се огледува целото 1000 годишно минато. Впрочем, ако современите двигатели и жители на Бигорски творат толку и такви дела, подобни и инспирирани од оние што око не ги видело, уво не ги чуло, ниту на човек на уму паднало, тогаш какво ли е минатото? Несомнено, не може сегашноста да е добра ако не се накалемила и не продолжила на добро минато. Иако да не биде поттик за горделивост, туку за уште поголема благодарност за славата Божја, ова последново во овие речиси неполни три декади е најголемиот дострел и во духовна и во материјална смисла во неговата 1000-годишна историја. Па на Бигорски, на неговиот преосветен игумен, епископот Антаниски господин Партени, и на братството Црнорисци, заедно со сечесните и посветени монахини од Метосите, не можеме да не им го признаеме и да не го пофалиме до сегашниот подвиг за спасението на многу поединци, подвиг посведочен со многу сили и со многу труд и за полнотата на нашата Света Црква, како и за целото православие. Во животот на овие Црнорисци, во нивната мисија, не може а да не се препознае Христовиот повик за сведоштво на спасоносната вистина, упатен кон апостолите, а преку нив и до сите следбеници на Синот Божји, да бидете сол на земјата и светлина на светот, и доколку некому нешто правите, го правите за Господа. Вие, преосветени гумене и преподобни отци, им помогнавте и им помагате на многумина обременети и изморени од тежината на секојдневието, од немирот и од неизвестноста овде во Бигорски и докаде што можевте, им подадовте рака, ги примивте во предградката на духовничката грижа, земајќи на себе рамноапостолен подвиг кој се состои од постојана жртва и неуморно сведочење на верата во триединиот Бог. На современите заточеници на привидната слобода и на гревот им ја објавивте и ги убедивте во вистинската слобода која се реализира во Христа, зашто ако го прифати остварувањето на својата лична слобода во Христа, тогаш човекот ги доживува радоста и полнотата на човековото живење. А љубовта е таа која сведочи силно за вас, жителите на овој земно-небесен остров, и за сите кои што од љубов дошле и во љубовта пребивале. Сведочи за Бигорски од неговите почетоци до денес. Духовниот бедем, нова духовна тврдина, новој град на врв планина е изграден од таа љубов. И затоа е препознатлив и приемчив по зборовите Христови, по тоа ќе ве познаа дека сте мои ученици, ако останете во љубовта моја. Затоа неосвојлива е оваа крепост и кој и да и се приближи со добра намера, самиот ќе биде освоен и примен, а оној со лоша намера ќе биде посрамен од тоа толку силно сведоштво на љубовта. Еве, ако ние замолчиме, ќе прозборат и ќе посведочат и илјадниците чеда, присутни речиси во секој храм на нашата Света Македонска Православна Црква, како и манастирските штитеници, оние сегашните и тие што го поминале патот на преумувањето, кои што добро се бореле со духовниот непријател и победиле. Тие што некогаш бе во темнина, а сега се светлина во Господа,
и живеат како деца на светлината, ќе ја посведочат таа љубов и таа добрина што го приближува човекот кон Христа Бога, го изградува, преобразува и осветува. Го издвоивме подвигот на љубовта, најважниот сегмент во мисијата на Бигорското братство, но не единствениот. Ќе треба уште многу време и простор да се говори и за другите дела, чиј именител е повторно љубовта, за тоа дека Бигорски е еден од пионерите во возобновата на македонското современо монаштво, каде што овој ангелоподобен подвиг се воспоставуваше полека и сигурно, па затоа овој манастир е најголемиот наш духовен центар, е градба што постојано се гради и изголемува, и мајќи го за свој современ ктитор, богодаруваниот суметнички и архитектонски осет Бигорскиот игумен. Исто така Бигорски е најпрепознатливиот сведок на нашата црковна реалност и на нашата подготвеност, како и потврда на нашето право за црковна самобитност во православниот свет. Но свесни сме дека во православното живеење и творење ништо ниту почнува, ниту се остварува без благословот и молитвеното застапништво пред милостивиот Бог за преуспевање и за напредок. Надлежниот архиерей на ова богочувана епархија, неговото високо преосвештенство митрополит Одебарско-Кичевски господин Тимотеј, во овие последни 25 години од ова Бигорско илјадолетие, а секако и претходно откако раководи со Одебарско-Кичевската епархија, со својата сестрана подршка и со своите татковски совети, проникнати од неговото силно боголюбие и монахолюбие, придонесе манастирот да стане она што е денес вистинска духовна тврдина и цврст столб на нашата света Охридска архиепископија, возобновена во Македонската православна црква. Возлюбени, собрани сме за да одадеме почит и да си спомнеме за сите кои што му служеле овде на Бога и знаеле колку е поблажено да се дава отколку да се прима, како и за присутните, всушност, за сите кои што се вградија во милениумската историја на Бигорскиот манастир и да посакаме уште многу години историја, уште многу векови постоење, уште милениуми чудотворење и создавање во слава на Бога. Преосветени гумене, заедно со монаштвото околу вас, молитвено ви посакуваме Господ да ве дарува со крепко здравје, со многу сили, со ум и разум, за да успевате во допишувањето на иднината на Бигорскиот манастир. Трудете се вашето дело да биде богоугодно, та каде што вие ќе застанете да продолжат тие што ќе дојдат по вас, за да му служат на Бога, на македонскиот православен народ, на Македонската православна црква и на сите кои што ја почитуваат Бигорската обител. Како што наследивте големи и славни дела, добра основа и просветлено искуство, оставете и вие такви дела за иднината, за ова велелепие да продолжи да векува. Бог нека го благословува и умножува делото на ова наша илјадагодишна обител, а за доброто на нашиот благочестив народ и на нашата Македонска православна црква Охридска архиепископија. Да се молиме на Господа и на патронот Свети Јован Крстителот, на Бигорскиот манастир, да му се множат годините и вековите заедно со Македонската црква и држава. Амин. Амин. Ви благодарам, ваше блаженство, за вдахновените зборови што ги искажавте за ова историско собитие, за Бигорското минато, но и со времије. А сега го повикувам почитуваниот покровител на денешнава милениумска прослава
председателот господин Стево Пендаровски да се обрати кон присутните и кон гледачите. Почитуван архиепископ Охридски и Македонски на Јустинијана Прима, почитуван епископ Антаниски, игумен на Бигорскиот манастир Свети Јован Крстител, почитувани членови на Бигорската обител, драги пријатели, пред три дена, во пресрет на овој голем ден, имав чест да го одликувам манастирот Свети Јован Крстител со Државен орден за заслуги. Во име на македонските граѓани, се заблагодарив за придонесот на ова култно место и тоа што тоа место го дава несебично низ вековите во негувањето на духовното и културно-историското наследство на народот и земјата на која што припаѓа. Денешниот свечен ден е прекраток за да ги опише барем главните настани од 1000-годишната историја на Бигорски, но кога за момент на овие 1000 години би гледале како на еден ден, тогаш би можеле да го видиме првиот охридски архиепископ Јован Дебранин, како го основа и осветува манастирот. Би биле сведоци на генерации верници, монаси и мирјани, како ја надградуваат и одржуваат жива бигорската обител. Би ги виделе македонските неимари, како од варовник ги дзидаат овие прекрасни градби, легендарните мијаци копаничари како трпеливо го резбаат бигорскиот иконостас, прочуените зографи како ги сликаат познатите фрески и икони. Би биле сведоци на 1000 празнувања на Христовото раѓање и воскресение. Би виделе како манастирот прераснува во извор на духовноста, писменоста и преродбата, каде што действувале луѓе кои несомнено биле далеку пред своето време. Кирил Печинович, Јоаким Крчовски, Анатолиј Партени Изографски и браќата Миладиновци. Почитувани, за жал, би биле сведоци и на големи премрежија и несреќи. Низ вековите, Бигорскиот манастир преживеал прогони, пожари и војни, но и надживеал империи, држави и идеологии. На моменти бил и затворен, но никогаш не бил заборавен и избришан од меморијата на луѓето. По секоја несреќа, монасите заедно со народот го обновувале ова светилиште, достигнувајќи нови духовни и уметнички височини. Дури и ваквиот, сосема краток приказ на долгата манастирска историја, неминовно го наметнува прашањето, како овој храм на спокојот и на убавината успеал да ги преброди сите овие бури. Ова прашање, а уште повеќе одговорот на него, се особено важни и за нашиот денешен современ контекст. Економските, социјалните, безбедносните и еколошките кризи со кои се соочува човештвото, многу кратно се зголемија по интензитет, по својата сложеност и влијание. Пандемијата само ги умножи проблемите. Глобалните процеси и турбуленции влијаат и врз нашето секојдневие. Понекогаш овој витална кризи прави да се чувствуваме како се да се случува одеднаш, како 1000 години да се збиени во само еден ден. И токму во вакви моменти на растечка недоверба меѓу луѓето, страф и неизвестност од непознатото, многу наши сограѓани бараат мир, утеха и надеж токму на ова место. За многу страдалници од различни генерации, различни држави и различни идеологии и религии, Бигорскиот манастир представува духовно засолниште од бурите на животот. Поделбите и предрасудите кои се толку присутни во нашето секојдневие немаат место во манастирот во кој луѓето се пред се луѓе, независно од нивните лични особености. Ова е место за заздравување на душевните рани и рехабилитација на зависниците. Многу верници токму во овој манастир ја враќаат вербата во животот и го зацврстуваат својот духовен идентитет. Овој 1000-годишен подвиг
се должи на две нешта. Прво, Бигорскиот манастир не е само материјална, туку и духовна градба, созидана не само од Бигорскиот варовник, туку и од постојаните молитви на генерации на луѓе од верата. Второ, познато е дека оние кои тука поминуваат дел од животот, имаат поразлично сваќање за времето кое за нив е еднакво на вечноста. За нив, секој еден ден поминат во самооткажување, вреди колку илјада години. Луѓето кои искрено веруваат, полесно го раздвојуваат, тривијалното од суштинското, минливото од трајното. Со таквиот свој спокоен став кон животот, тие не се надпреваруваат за успех, за материјални богатства или за моќ над другите. Се чини во тоа е тајната на вековното обстојување на овој манастир, чии што темели се длабоко поставени во срцата и душите на македонскиот народ. Почитувани присутни, денешниот јубилеј не потикнува да размислуваме колку мудро ги користиме деновите во нашите животи и во што ги вложуваме годините. Дали само во потрага по материјални вредности или за покажување добрина и солидарност кон најблиските и кон сите оние на кои животот им станал претежок. Дали и колку секој од нас придонесува за најважната кауза за изградбата на слободно општество, на рамноправни и доблесни, во кои ќе се почитува вроденото достоинство на секој човек. Затоа е нужно денес, на почетокот на второто илјадалетие на Бигорскиот манастир, да размислуваме како некоја следна генерација наши потомци ќе ги цени делата на нашата генерација. Се надевам дека ако обстанеме со силна верба и меѓусебна почит, и по илјада години ќе имаме добрини и вредности кои ќе останат зад нас, за кои ќе се прикажува. Со таа мисла, дозволете ми на сите да ви посакам добро здравје и радост со најблиските, а на свештената Бигорска обител и на отец Партенији да им посакам да ја задржат духовната сила и енергија што ја поседуваат за да ги совладаат сите искушенија на животниот пат кој го имаат избрано. Здравје Боже, да се гледаме само за убави работи. И благодарам. Ви благодарам, почитуван председателе, за прекрасните зборови што ги искажавте за ова уникатна годишнина. Сега следува крајот на светата литургија, а по неа доделувањето на ордените претеча. Со страв Божји вера и љубов, пристапете. Господе, кајдојка Господне, о Господи, а вискана. Спаси ги, Боже, Твоите луѓе и благослови го Твоето наследство. Иде, Господе, Ти си ми пријатко Турка небеса го, оне толко веру истинују, не разделе троице, отклањаје ся, да Бог нас послане. Сега ми је и присно и во веки веков. Божествените, свети, пречисти, бесмртни, небесни, животворни, страшни, Христови, тајни,
Право стоеќи достојно да му благодариме на Господа. Господи помилуј. Боже, заштити не, спаси, помилуј, запази не со Твојата благодат. Господи помилуј. Кој спросивме цел ден совршен, свет мирен и безгрешен, сами без Тебе еден други си од на живот на Христа, Бога да го предадеме. Тебе, Господи. Зашто Ти си наше осветување, Тебе слава Ти вознесуваме, на Отецот и Синот и Светиот Дух, сега и секогаш и во вечни векови. Со мир да излеземе. Се помолиме на Господа. Господи, помилуј. Господи, кој ги благословуваш оние што те благословуваат, кој ги осветуваш оние што се надеваат на Тебе, спаси ги Твоите луѓе и благослови го Твоето наследство. Сочувај полнотата на Твојата црква, освети ги оние што е љубат убавината на Твојот дом. Ти прослави ги нисо Твојата божествена сила, и не оставе нас кои се надаваме на Тебе. Дарувај му мир на Твојот свет, на црквите Твои, на свештениците, на христолюбивата војска и на сите Твои луѓе. Зошто секое добро давање, секој совршен дар е од озгора, што слегува од Тебе, Отецот на светлините, и Тебе слава и благодарност и поклонение Ти вознесуваме, на Отецот и Синот и Светиот Дух, се секогаш и во вечни векови. Исполнение закона и пророкот сам се Христе Боже наше со неговата благодат и човеколјубије, постојано сега и секогаш и во вечни векови. Слава Ти, Христе Боже, надеж наша, слава Ти. Христос, нашиот вистински Бог, кој воскресна од мртвите, по молитвите на Неговата пречиста мајка, на светите славни сефални апостоли, на светиот претече и крстител Господин Јован, по молитвите на светите рамнапостоли, солунските браќа Методи и Кирил, и нивите свети ученици Климент и наумокритските чудотворци, Сава Горазди Ангелари, по молитвите на светите 15 ивриополски свещеномаченици, на свети Размокритски, на светите Нектарија Гатангел Битолски, на светите Иларион Мегленски, Никодим Тисмански, по молитвите на светите пустиножителни оци Гаврил Лесновски, Прокурчински, Јоаким Осоговски и светиот Јован Рилски, по молитвите на светите новомаченици Ѓорѓи Кратовски, Злата Мегленска, Спасо Радовишки, светите тројца пречистански, 40-те битолски новомаченици, по молитвите на преподобните Киприен Слепченски и Јоаники Ракотински, на светиот епископ Гаврил Велички, по молитвите на светите великомаченици Пантелемон и Нина, Георги Победоносец и Димитри Мироточеви, по молитвите на светиот пророк Илија, на светите Константин и Елена, по молитвите на светиот Николај, архиепископот Мирикиски чудотворец, на преподобната мајка Параскева Петка,
По молитвите на светиот Јован архиепископ Цариградски Златоуст и по молитвите на светата маченичка Каритина и свештено маченикот Дионисија Александријски, чи спомен им празнуваме и на сите свети, да не помилува и спаси, како добар и човеколюбец. Молитва ми, блаженнейшего владики нашего, Господи Исусе Христе Боже наш, помилуй нас. Честита 1000 годишнината на Бидорски и вечен да ни биде овој свет манастир. Амин. Го повикувам неговото се преподобие Јеромонах Доситеј да се обрати од името на братството. Почитувани присутни, почитувани гледачи, дозволете во името на братството и на сестринствата на нашиот владика, на владиката на нашите срца, да му ги подариме нашите срца и истовремено на нашиот старец игумен да му го подариме нашето послушание за неговото смирение, а нашите срца за неговата љубов. А знајќи дека тој е скромен, му припремивме еден скромен дар, еден крст и еден голпија со рикот на свети Јован, на кој од задната страна изгравирано логото за 1000 години Бигорски манастир. Нека биде благословен Бигорски манастир и заопштојува до крајот на вековите. Возлюбени гости, иако првично не беше предвидено, сепак на големо инсистирање на стотиците млади души, кои што на некој начин биле повикани да го спознаат Христа на ова свето место, да се исцелат од погубните страсти и пороци и да се пронајдат себе си во благодатниот живот на Црквата Христова, ќе го вметнеме на ова место и нивното обраќање. Навистина заслужуваат да им се направи чест, бидејќи тие се нераскинлив дел од нашето семејство, дел од срцето на нашиот старец, владиката Партени, како и од срцата на сите монаси и монахини од нашата свештена монашка заедница. Да го слушнеме сега нивното слово преку гласот на господин Атанас Цветковски. Почитувани свети наши архиереи, почитувани представници на Државниот врв и драги гости, простете ми што се земам за слобода да упадам во предвидениот протокол на свеченоста, но навистина чувствувам дека е необходно да ви се обратам од името на стотици некогаш изгубени, а сега воскреснати души, кои својот спас, утеха, исцеление и смисла на постоење, ги најдоа токму во овој манастир, кој денес слави 1000 години од неговото основување. Возлюбен наш татко и владико на нашите срца, епископ господин Партени, дозволете ми од името на сите ваши духовни деца, кои што некогаш бевме изгубени, а вие не најдовте, бевме отфрлени, а вие не посинивте, бевме мртви, а вие не воскреснавте, да ви ги врачам овие архиерејски енколпи и крст и панагија со ликот на Пресвета Богородица, која што вие особено ја почитувате и сакате. Ја избравме представата на Божјата Мајка, наречена неиспивна чаша, бидејќи пред оваа икона вие непрестано се молите за сите нас, кои што сме застранили од вистинскиот пат, како некогаш блудниот син од Евангелието. А вие, како милосрдниот татко, не пресретнавте во нашата беда и ни ги отворивте вратите од вашето широко срце, правејќи го татковски дом за сите нас. Во него ние почувствувавме што значи да бидеш вистински љубен,
да бидеш син и наследник на благословот Божи, затоа, Владико Свети, молитвата на сите нас, подарувајќи ви ја оваа панагија, која кога ќе служите, ќе лежи од левата страна на вашите гради, е Богородица неиспивна чаша, секогаш да го покрива тоа ваше милостиво и татковско срце, како што вие со вашата љубов не покривате и заштитувате нас. А крстот ви го подаруваме во знак на благодарност за секојдневното распетие, што го живеете заради нас, за тежината на животниот крст, што вие ја понесовте за секого од нас, но и како наш подсетник, тека за вас, како што секогаш не поучувате, нема поголема награда од тоа нашите срца да му ги предадеме на Христа и он да биде центар на нашиот живот, бидејќи од вас научивме дека да се биде со Христа е нешто најубаво, нерадоносно, спасоносно. На многа лета татко и владико наш, достоен! Достоен! Вистина, трогателен говор што излегува од стотици срца. А сега следува доделувањето на Бигорското одличие, орденот претеча во три реда, на личности и организации кои што дале значителен придонес за благолепието на свештената Бигорска обител, како и за благоуспевањето на незината евангелска мисија и дело. Лауреатите на ордените, заедно со добитниците на истите во 2015 година, се вбројуваат во редот претеча на Бигорскиот манастир. Го повикувам господинот Жарко Шурдовски, голем добротвор на нашата света обител, да го подигне орденот претеча од прв ред. Ја повикувам господја Елена Пандева, исто така голем добротвор на нашата обител, да го подигне орденот претеча прв ред. Достојна! Го повикувам господинот Васко Ковачевски да го подигне орденот претеча прв ред. Достоен! Го повикувам високо преподобниот архимандрит Матеј Псомас од Православната црква во Грција, голем добротвор на Бигорската обител, да го подигне орденот претеча прв ред. Аксиос! Го повикувам господинот Горан Анастасовски, голем добротвор на Бигорската обител, да го подигне орденот претеча прв ред. Достоен! Достоен!
Го повикувам господинот Златко Шурдески да го подигне орденот претеча прв ред. Достоен. Достоен. Ги повикувам доктор Билјана и доктор Игор Джиковски и господ Јана и господин Горан Джиковски да ги подегнат ордените претеча и двата од прв ред. Достоен. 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 Бигорскиот манастир ја доделува орден претече од прв ред и на македонската филхармонија. Ги повикувам представниците од филхармонија да го подигнат орденот претеча прв ред. Еве, дојде. Достоен. Ги повикувам господја Зорица и господин Емил Ташеви да го подигнат орденот претеча од втор ред. Достоен и достојна. Достојни. Ги повикувам господја Надица и господин Владимир Стефановски да го подигнат орденот претеча втор ред. Достоен. Достоен. Го повикувам господин Леон Василевски да го подигне орденот претеча втор ред. Достоен. Го повикувам господин Ивица Здравковски да го подигне орденот претеча втор ред. Достоен. Го повикувам господин Јовица Јан да го подигне орденот претеча втор ред. Ги повикувам господја Марија и господин Ангеле Мицевски да го подигнат орденот претеча втор ред. Го повикувам господин Леонардо Фуна Синпекс да го подигне орденот претеча втор ред. Ја повикувам господја Наташа Черековиќ да го подигне орденот претеча втор ред. Акција! Акција! Ги повикувам представниците на Сдруженијето Бадникови поворки да го подигнат орденот претеча втор ред. Достојна! Достојна! Почитувани, ова бесценето признание за нас им припаѓа на повеќе од 15.000 деца и нивните семејства од над 40 градови во Македонија, на плејада, пејачи и други музичари, актери,
уметници, ансамбли, оркестри, продукцијски куки, медиуми и многу компанији кои во Бадниковите поворки препознаа вистинска вредност и шанса во ова тешко време на технолошка обседнатост на децата да им пренесеме љубов, да ги разбудиме, да ја возобновиме, да ги возобновиме православните традиции и да им укажеме кои им се корените. Ова за нас многу големо признание му припаѓа на целиот наш македонски народ, кој веќе неколку години поред се радува кога Македонија го има највеличествениот Бадник не само на Балканот, туку и пошироко. На многу учесници, организатори и поддржувачи, кои што даваат надчовечки напори секоја година за да допреме и стоплиме што повеќе детски срца со Христовата љубов и најрадосно да го наговестиме Христовото раѓање. Овој орден, ова признание му припаѓа и на Бигорскиот манастир и на нашата Света Македонска православна црква Охридска архиепископија, затоа што без нивниот благослов, помош и поддршка немаше да бидеме сигурни дека сме на патот на вистината. И пред се и над се му благодариме на Бога за ова признание и можноста да бидеме дел од овој милениумски единствен историски настан, кога чувствата ги надминуваат можностите на јазикот, простете ми. На многа е лета наш Бигорски, да ни бидеш вечен ти, светилнику наш, нашата света црква, нашата света православна вера и нашата татковина. Проштевајте. Амин. Го повикувам господинот Јовица Јанич да го подигне орденот претеча вторред. Достоен! Достоен! Го повикувам господинот Живко Мукаетов да го подигне орденот претеча вторред. Го повикувам господин Ненад Спасовски да го подигне орденот претеча вторред. Достоен! Го повикувам господин Горан Насковски да го подигне орденот претеча вторред. Достоен! Достоен! Го повикувам професор доктор Сашо Цветковски да го подигне орденот претеча вторред. Аксиос! Го повикувам господинот Борче Марковски да го подигне орденот претеча третред. Достоен! Достоен! Го повикувам семејството Јакимовски да го подигне орденот претеча третред. Го повикувам господин Маријан Цветковски да го подигне орденот претеча третред. Достоен. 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 Ја повикувам госпогица Весна Илиевска да го подигне орденот претеча третред. Акција! Акција!
Ги повикувам господја Весна и господин Дејан Панајотович да го подигнат орденот Претеча Третрет. Достоен! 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 Достојни. Го повикувам господинот Леондарис Зидрос од Братска Грција да дојде да го подигне орденот Претеча Третрет, инаку тој е мајсторот кој што се погрижи за благолепието на кандилата и полјелеите по Бигорскиот храм. Аксиос! Аксиос! Го повикувам господин Илче Георгиевски да дојде да го подигне орденот Претеча Третрет. Достоен! Достоен! Го повикувам господин Саве Богдановски да го подигне орденот Претеча Третрет. Достоен! Достоен! Го повикувам господин Владимир Димовски да го подигне орденот Претеча Третрет. Достоен! Достоен! Освен ордените Претеча, заради особената помош и поддршка на севкупното дело што го врши нашето братство, Бигорскиот манастир им доделува благодарница на следни величности и организации: Ветеринар ДК Брвеница, Dream Factory, Кармен Бау Центар, Авицена, Александар Ивановски, обавишето делувањето ордени на заслужни поединци и организации кои дале значителен придонес за развојот на Бигорски и за неговата евангелско-просветна мисија. Меѓу нив беше и Македонската радиотелевизија за промоција на Бигорскиот манастир како едно од нашите најголеми светилишта, центар на писменоста, културата и уметноста низ вековите. Орденот го прими директорот на Македонската радиотелевизија Маријан Светковски. А сите ние што бевме дел од овој настан и сите вие што го следевте настанот преку Македонската телевизија и Македонското радио, како и преку социјалните мрежи, бевме дел од историската милениумска прослава на свештениот Бигорски манастир, кој што цели 10 века е се народен светилник кој го покажува патот кон возвишеното, светото, благодарното, патот кон спасението и обожението во Христа. Овде го завршуваме директниот пренос од централната манифестација 1000 години Бигорски манастир. Веднаш потоа следува документарниот филм 1000 години Бигорски манастир во продукција на документарната редакција на Македонската телевизија. Почитувани гледачи, почитувани слушатели, ви благодарам што бевте со нас. Имајте убав неделен ден. Пријатно. Терени Елена и Бојан Крстев, Елена Ристеска, Жито Полог, Аде Тетово, Зага Продукција, Златко Перински, Ивица Јанкуловски, Студио Алшар, Игор Дишовски, Илија Танасов, Илија Икокаров, Јован Јовчев, Јован Јовчев Технопавер, Јован Милеуснич, Јовица Стефановски, Агропал Компани, Јонче Жилески, Дрво Промохрид, Кристијан Теодоров, Кузман Гакидов, Кузман Кузмановски, Доел, Ауропигмент, Летка Филипова, Левко Наумовски, Групата Љубојна, Љупчо Ангеловски, Маја и Николче Димески, Маја Митрова, Маријан Манов, Мартин и Стефан Филиповски од Next Time, Милица Миркуловска, МЛ Гари до Скопје, Невзат Бејта, Нико Николовски Јухор, Никола Ѓоргиевски Геоинг МК, Огнен Шапковски Мелен Продукција, Презвитер Бобан Митевски, Павле Лазаровски, Панде Димов, Пецо Ристоски, ПЗО Иргоден, ПЗУ Доктор Неловски, Професор Доктор Крстен Ајденковски, Рада Бошковска, Раде Кончар Теп Скопје, Ристо Солунчев, Роберт Дојчиновски,
Robertina i Dimitar Stojanovski, Sašo Plast, Sašo Ristevski, Silvana Ilkoska, Slavjanka Petrovska, Stefan Rusev, Stojan Stojanovski, Suzana Šabani, Tamara Todevska, Tetex Ade Tetovo, Toni Angelkovski, reklamno studio Angelkovski, Toni Tatjana Dimitrijevski, Trajče Dimov, Familija Koleski, Faton Fazliju, Crven Krst Bitola, Špendi Erbeli, Makedonska radio televizija, Medijumska informativna agencija, Marijan Djurovski, otec Darijuš Mjastovski i opština Gazibaba. Ви благодарам на сите за вниманието и ви посакувам добро здравје и пријатни мигови. Благословот на светиот пророк, претече и крстител Господов Јован, нека биде со сите вас. На многа ја лета Бигорски манастир.